2019, it was the first year we came to Macedonia, and we had the privilege to connect to a university in Skopje. And since 2023, we had the opportunity to come to STIP and to also support startup here in Macedonia. And for our students, it's a big, big privilege because, for example, last year students, they just really were very, very happy to have had this experience, and the startups got a lot of good inputs, and I met some of those, and they were very, very much appreciating our inputs. And so we repeat this week now, and they are now just ready to be working together for the whole week. You need a good team, you need an idea, and you need a clear plan. And if you have these ingredients, the dream, the vision, a good team, and an idea, and a clear plan, then you need a bit of magic as well. And if this comes as well, then you will feel it from the market whether you can go on or you have to adapt and pivot. Најпрво морам да го истакнам моето задоволство пред се од работењето на Универзитетот Гоце Делчев, кој што еве со овој настан покажуваат уште еднаш и докажуваат дека работат на развој на нашиот град, на промоција на нашиот град. Да се заблагодарам на нашите пријатели од Универзитетот во Луцерн, Швајцарија, кои што се втора година гости во нашиот град, соработувајќи со нашиот Универзитет Гоце Делчев, реализирајќи го овој проект, пренесувајќи ги нивните знаења, вештини на нашите студенти, млади предприемачи, кои што се надевам дека преку стекнувањето на искуства, знаења, ќе формираат стартап компании и со тоа ќе генерираат развој, затоа што дефинитивно образованието е носител на промените, а јас се надевам дека преку ваква соработка која што е воспоставена и преку надоградување на соработката, преку мотивирање на сите релевантни чинители да се движиме во оваа насока, да се трасира патот на младите во насока на разработување на бизнес идеја, на формирање на стартап компании и со тоа да се создаваат и нови работни места, но и да се нормално генерира развој. Уште еднаш благодарност што Штип по втор пат е домакин на овој настан и ова е пример во кој правец треба да се движиме како град кој што е универзитетски центар и кој што дефинитивно има потенцијал да се развива. Ова е втора година како Универзитетот Гоце Делчев во Штип заедно со колегите од Универзитетот во Луцерн, Швајцарија, подпомогнати од Seed Hub Македонија и Обштината Штип, го организираат овој настан наречен Недела на предприемништвото, во рамките на кој што нудиме практично бесплатна помош на нашите стартап компании, особено од источниот регион на Македонија, и истовремено работиме на едукативната компонента, односно ги обучуваме и ги поттикнуваме нашите студенти да започнат свој бизнис, односно да влезат во светот на предприемништвото.